Со павер елементи ќе се уредат тротоарите во штипската населба Баби. Во наредните неколку дена целосно треба да заврши третирањето на тротоарите од двете страни на улицата Лески. На тој начин се одговара на едно долгогодишно барање на жителите од оваа населба. Со ова се работи на зголемување на безбедноста на пешаците, пред се на децата, оти улицата води од детската градинка до основното училиште Славејко Арсов. Се наоѓаме во населбата Баби. Од денес па во наредните денови се започнува со третирање на тротоарските површини на улица Лески. Оваа улица води од детската градинка во населбата Баби до основното училиште Славејко Арсов. Двете страни, практично, двете тротоарски површини на улицата Лески ќе бидат истретирани. Долгогодишно барање на жителите од населба Баби, пред се заради безбедноста на пешаците, на дечињата кои што се движат до основното училиште Славејко Арсов, но и до детската градинка. Уредувањето на тротоарските површини во населба Баби е инвестиција вредна околу 2 милиони денари, пари кои се обезбедуваат од општинската каса. А вкупната површина која што ќе биде истретирана е 2000 метри квадратни, а вкупната инвестиција од буџетот на општина Штип е нешто повеќе од 2 милиона денари. Се надевам дека во најбрз можен рок, во наредните неколку денови, ќе се работи и ќе се заврши оваа тротоарска површина и на тој начин ќе овозможиме да има пристојни тротоари, но и безбедни пешаци, дечиња, ученици кои што ќе се движат по нив. Јорданов потенцираше дека активностите на терен продолжуваат и во наредните денови, се додека дозволуваат временските услови. На тој начин се работи на остварување на проектите на локалната власт, ама се работи на остварување на барањата на граѓаните.